Ladies and gentlemen, Sopštenije. Počtovani slušatelji, dami i gospoda, vi sopštuvame na site. Dokoku vašiot kompjuter ne raboti. Преинсталација на вашиот компјутер. Со Windows XP, Windows 7 и Windows 8, сите видови на Windowsи, исто така и програми што не ви достасува на вашиот компјутер, се во едно место. Вас ви преостанува да се јавите на нашиот контакт телефон 076-606-580. Значи, мобилен телефон 076-606-580. Зато, почитувани слушатели, не заборавајте, сите видови на Windows и се во едно место. Преинсталација во вашите домови. Не е само тоа, доколку имате дефект на вашите компјутери, сервис дефект. Не е само тоа, и видео надзори монтираме на вашите домови за мирен сон да спијате, рутери мрежни инсталација, сервис Ферди. Значи, доколку сакате да го инсталирате вашиот компјутер, не знаете кај да се обратите, затоа ви нудиме 076-606-580, сервис Ферди. Битола. Цена по договор.